односно се работи за најмодерен систем за наводнување на 2080 хектари во пет населени места, односно во пет села со пет пумпни станици, каде што ќе биде покриена оваа земјоделска површина со најнов модерен систем за наводнување, а целиот проект кој што тука ќе се реализира во наредните 15 месеци, 15 до 20 месеци, но се надеваме многу порано ќе биде завршена целокупната инвестиција, вреди 23,4 милиони евра. Меѓутоа, општина Валандово е поддржана и преку сите останати програми на Министерството. Денес тука може да соопштам дека за мерките кои што се однесуваат на општините, а каде што владата на претпоследната седница одобри склучување на 206 договори, за кои што веќе се поднесени проектите, за кои што веќе општините аплицираа, а се однесуваат на руралниот развој, на нови инвестиции инфраструктурни, на асфалтирање на патишта, на домови, на зелени пазари, буквално на враќање на животот во селата. Валандово исто така ќе склучи неколку договори, меѓу кои што едниот од одобрените проекти е изградба на пат и канал преку кој што регионалниот пат ќе се поврзува со Горно Мало. Тоа е еден од капиталните проекти за кои што веќе градоначалникот и општината ќе добијат решение за спроведување, односно ќе треба да ја спроведат единствено постапката за јавна набавка и во текот на оваа година да биде реализиран. На секој еден можен начин, преку сите наши програми, преку реализација на новите мерки и политики, граѓаните од руралните средини ќе добијат силна поддршка од оваа влада, од ова министерство и од сите наши институции.